како градоначалник на овој проект. Премиерот Зоран Заев денеска беше во Струмица да го одбележи почетокот на работата на американската фабрика Адиент, но неговиот политички опонент, експремиерот Никола Груевски, го подсети дека проектот го започна тој. Груевски на Фейсбук го подсети Заев дека фабриката е негова заслуга, додавајќи дека неговата партија ја донесе инвестицијата, а не Заев, поранешниот градоначалник на Струмица. Токму затоа еден од столбовите на ВМРО-ДПМН беше поддршка на домашното стопанство и привлекување на странски инвестиции за додатно забрзување на општиот економски развој. Ова е реален проект кој постои, а не празни ветувања какви струмичани можеа да се изнаслушаат од неодговорни политичари. Покажавме дека единствени си стоиме на зборот, единствени ветуваме реално, реализираме и полагаме отчет пред народот. Зоран Заев признава дека тој не го почнал проектот, но дека го поддржал додека беше градоначалник на Струмица. Проектот го почна претходната влада, тогаш жадов поддршка како градоначалник на овој проект, го поздравив. Еве денеска имам честа да присуствувам на неговото свечено отварање, да го поздравам и да ја понудам целата поддршка моја и на новата влада во незината перспектива која што ја проектира овде за Струмичкиот регион и за нашата Македонија. Инвестицијата за фабриката беше најавена во 2015 година, а изградбата започна во 2016 година. Во неа се очекува да работат околу 800 лица. Во втората фаза на инвестицијата според компанијата се очекува дополнителни 500 работни места. Во незините хали ќе се произведуваат седишта за автомобили. Компанијата има свој погон и во Штип во кој работат 1500 лица. Практично завршувам, во јуни ќе почне со работа.